Добродојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. И во текот на утрешниот ден, во поголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно сончево и стабилно време, особено во првата половина од денот. Во попладневните часови наместо ќе имаме локален развој на нестабилна облачност со краткотраен пороен дожд. Ова особено се однесува на северните делови од земјата. Во текот на утрешниот ден ќе биде и ветровито, ќе имаме умерен повремено засилен ветер од северен правец, а дневната температура ќе се движи во интервал од 28 до 36 степени. Скопје утре сутринска температура од 16 степени, дневна температура до 33-тиот степен, Куманово 32, 32 во текот на денот и во Тетово, Гостивар 31, во Маврово дневна прогнозирана температура до 25-тиот степен, таму попладне со услови за изолирана појава на краткотраен пороен дожд. Крушево утре дневна температура до 24-тиот степен, во Прилеп и Претор 30, Битола 31, Дебар со дневна прогнозирана температура до 32-тиот степен. Претежно сончево време со мала локална облачност во Гевгелија, таму дневна температура до 35-тиот степен, како и во Демир Капија, во Кавадарци и Дојран 34, Струмица 33, Радовиш утре дневна температура до 32-тиот степен. Услови за попладневна локална нестабилност ќе имаме и околу Крива Паланка и Виница, таму дневна температура до 28-тиот, односно Виница 31 степен, во Свети Николе и Штип дневна температура до 32-тиот степен, Берово утре со дневна температура до 28-тиот степен. И во сабота не очекува слична временска состојба. Во првата половина од денот ќе се задржи сончево и стабилно време со мала локална облачност, но во попладневните часови, како во сабота, така и во недела, ќе имаме услови за изолирана појава на краткотрајна локална нестабилност со краткотраен пороен дожд и појава на грмотевици. Дневната температура во сабота до 36-тиот степен, во недела во интервал од 29 до 38 степени. И од понеделник слична временска состојба. Во првата половина од денот и во понеделник имаме претежно стабилно и сончево време, попладне наместо со нестабилност. Дневната температура во понеделник ќе има благо опаѓање и ќе се движи во интервал од 27 до 35 степени, но во текот на следните денови ќе имаме висок индекс на ултравиолетово зрачење 8, затоа во текот на следните денови бидете предпазливи при директна изложеност на сонце и користете соодветна заштита. Останете на Телма и пријатно.